Почитувани, СДС признаа дека го координираат Сојузот на синдикатите на Македонија, барањата на синдикатот се нереални и политички. Сања Лукаревска вчера на пресконференција од Собранието призна дека СДС го координира ССМ и дека имаат состаноци во синдикатот. Она што не го кажа Лукаревска е дека на тие состаноци е договорен малициозниот и деструктивен пристап кон државата со цел да се нанесе колку може повеќе штета. ВМРО-ДПМНЕ им го обелодени планот и покажа дека Сојузот на синдикатите на Македонија со Слободан Трендафилов стана обична испостава на СДС. Од ССМ не може да се очекува ништо повеќе, се додека на нејзино чело е Слободан Трендафилов, кој е задолжен кај СДС заради неговото поставување. И СДС, и ССМ демаскирани сте. Залудно е да продолжите со лагите. Наместо деструкција, бидете конструктивни и реални со народот и државата. Така ќе добиете поголеми симпатии, наместо да тонете под секое ниво.